тек е мерката 115 за поддршка на руралните жени. И сега, за сега има интерес кај апликантите, има веќе десетина апликации. Мерката е за опрема за постбербени активности, односно за преработки на тоа што земјоделките го произведуваат, со тоа што ние како лозарски крај, нормално најголемиот интерес е за опрема за преработки на грозје, како што се сокови од грозје, маџун, вино, оцет и такви работи. И за сега апликацијата, односно мерката тече добро, нема проблеми при аплицирањето. Аплицирањето се прави електронски. Тоа што треба земјоделците да го обезбедат се понуда и деловен план кој ние го изработуваме. Аплицирањето го правиме ние во АПРЗ и комплетната апликација ја доставуваме до земјоделец кој по пошта ја праќа до платежната агенција.